констатирам дека согласно член 152 став 1 алинеја 1 од изборниот законник на пратеникот Стево Пендаровски му престанува мандатот. Констатирам дека согласно член 152 став 1 алинеја 1 од изборниот законник на пратеникот Васко Ковачевски му престанува функцијата мандатот. Значи му престанува мандатот пратеник во Собранието на Република Македонија. Констатирам дека на министерот без ресор во владата на Република Македонија Самка Ибраимовски му престанува функцијата министер без ресор во владата на Република Македонија.